Iljo Stojčevski, Viktor Stojčevski, Cvetan Velevski, Besija Džaferi, Nadica Delkova, Hidoete Alili, Kristijan Misovski, Fanija Kostadinova, Vlora Bekteši, Lila Pekevska, Marija Josifovska, Borče Popovski, Meri Popovska, Stojče Georgijev, Mersida Ramčilović, Sara Aleksandrova, Cvete Stojanovska, Ljubisav Nestorovski. Согласно член 76 од Законот за спречување на корупција и судирни интереси, Државната комисија ќе пристапи кон прибирање на документи, податоци и информации од физички и правни лица, кои и од самото службено лице заради како и самото службено лице заради утврдување на фактичката состојба и испитување на наводите од медиумите за постоење на состојба на судирни интереси за сите овие лица.